Ние сме навистина загрижени од несериозноста која што доведе до една таква ситуација. Сакам да потсетам дека кога се случи инцидент пред амбасадата, токму на таа држава од каде што има протечено тој инцидент, ние веднаш јавно осудивме, институциите во најбрз можен рок постапија и веднаш искомунициравме, и јас, но и заменик министерот, со претставниците на соседна Бугарија. И најмалку што очекувавме е таков проактивен пристап од наша страна, но бидејќи немаше, ние побаравме средба, беше повикан претставник на бугарската амбасада во рамките на Министерството за надворешни работи и секако очекуваме не само објаснување, туку една темелна истрага како е дојдено до оваа ситуација, бидејќи, ќе повторам, и согласно меѓународното право, вакво нешто е неприфатливо во меѓусебни односи во две држави, независно од тоа што тие имаат меѓусебни политички тензии, има држави кои што војуваат меѓусебно, па ваков тип на документи не излегуваат во јавност. Министре, во моментот немаме објаснување до овој момент.